29 и 30 март од 19 часот, локацијата е Евангелско-методистичка црква во Скопје, тоа е Дебарца 9, во близина на Грчка амбасада, кај Седмица во центар. Ќе имаме вечери на надеж, каде што ќе се сподели Евангелието на Господ Исус Христос, тоа Евангелие кое што го промени мојот живот, го трансформираше мојот живот на подобро и на многу луѓе кои што јас ги познавам. Ќе слушате сведоштва за моќта на Бог, но не само што ќе слушате сведоштва и ќе слушате Евангелието, него ќе искусите моќта на Светиот Дух и таа трансформативна моќ на Евангелието во вашиот живот. Бог ќе ве ослободи од работите кои што ве кочеле до сега. И ќе се молиме за вас, доколку имате некаква физичка мака, емоционална, ментална мака, психичка, која што ве мачи, која што ве кочи, ви одзема радоста, надежта, мирот, спокојот во секојдневието, доколку имате болки во коленото, рамењата, во рацете, нозете, доколку имате болки во срцето или имате несоници или не можете да спиете, или се борите со анксиозност, со депресија, или имате било каков предизвик за кој што ние можеме да се молиме, ќе го направиме тоа и веруваме дека Бог ќе ве ослободи, ќе ги смени вашите животни околности, бидејќи Бог сѐ уште е во бизнисот на променување на животи на луѓето. Сѐ уште е во тој бизнис и Бог сака да ве ослободи вас, сака да ги ослободи вашите ближни. Дојдете, поканете некој, бесплатно е, нема никакви очекувања од вас, освен од тоа да дојдете и да се молиме заедно и да го слушнеме Евангелието, кое што е добрата вест, вест која што ослободува за вечен живот. Не поради тоа што јас сум добар или јас знам како, туку поради тоа што Светиот Дух е тука, работи, функционира, Бог е жив, Исус Христос е сѐ уште жив и ќе би остане вечно жив, без разлика на моето или твоето мислење, на моето или твоето искуство. Не е религиозна активност, туку е нешто кое што е за вас лично. Така да не гледате, еј, кој ќе дојде, дали ќе бидам, дали ќе знам некој таму или нема да знам некој таму, дојди. Не е важно дали си интроверт или екстроверт. Ова е настан кој што ќе ти го промени животот и кој што ќе ја смени насоката на твојата вечност. Така да не е важно дали си сам или не си сам, дали има начин или нема начин, најди начин и дојди на овој настан. Ти ветувам дека ќе ти го промени животот, бидејќи таа вест, тие молитви го променија мојот. Мене Бог ме исцели од многу болести, мене Бог ме ослободи од работи од кои што бев во безнадежност, ме ослободи од панични напади, Бог ме исцели од физички болести и сум ја видел моќта на молитвата. Физичкото исцеление, психичкото исцеление, животот не е совршен сѐ уште, но одиме натаму. Ја имаме таа надеж. Не сме веќе во безнадежност. Оваа нација, Македонија, тоне во безнадежност. Тоне. Не мислам дека има радост помеѓу луѓето толку многу и мислам дека тоа фали. После 30 години борба во транзиција, нормално една нација да биде деморализирана. И верувам дека тоа може да се смени. Тоа може да се смени само преку Евангелието на Господ Исус Христос. Затоа дојдете 29 и 30 март од 19 часот во Евангелско-методистичка црква. Ќе имаме славење, музика, ќе го славиме живиот Бог Исус Христос. Ќе слушаме сведоштва за трансформативната моќ на Светиот Дух, која што Бог ја излева врз луѓето, и ти ќе бидеш ослободен. Донеси уште некој за заедно да го искусите тоа. Ако не, дојди сам, дојди сама. Не е важно, само дојди. Така да се надевам ќе се дружиме и ќе се видиме таму. Бидете благословени, се гледаме. Чао!